На средбата со Здруженијата на хотелиери ХОТА се разговараше на неколку теми. Главна тема беше забрзување на решенијата од страна на комисијата формирана од владата, кои се издаваат за категоризација на хотелите во Македонија. Тука би нагласил дека категоризацијата во иднина, Министерството за економија и труд ќе се погрижи да биде многу пообјективна и пореална, односно да нема нереална категоризација што доаѓа до одредено разочарување на туристите кои доаѓаат и престојуваат во хотелите и хотелските капацитети во Македонија, да не се доведеме во ситуација да едно очекуваат, а друго добиваат. Затоа ќе одиме на она многу пообјективна и пореална категоризација. Втората тема беше секако формирање на туристичка инспекција, што беше едно од ветувањата на ВМРО-ДПМНЕ и секако владата на Македонија. Значи, туристичката инспекција која би делувала понатаму, во многу ќе ги подобри условите за развојот на угостителството и туризмот во Република Македонија и секако ќе овозможи поголемо сузбивање на нелојалната конкуренција. И секако разговаравме по барање на здруженијата кои што се занимаваат на проблематиката на лица со попреченост во Македонија, да има многу голем број на хотелски капацитети, смештај и хотели во Македонија кои што навистина немаат пристапна рампа за лица со попреченост. Навистина недозволиво е во 21. век, би рекол и срамота, да голем број хотелски капацитети немаат пристапни рампи за лица со попреченост. Ќе се потрудиме во наредниот период тоа да не биде како основен проблем за овие лица, бар во развојот на угостителството и туризмот во Македонија.